Почитувани граѓани, сакам во името на Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз Струмица и во мое лично име како нејзин претседател да ви се заблагодарам пред се за тоа што покажавте дека Струмичани се луѓе со високо развиена политичка култура и луѓе кои се залагаат за мир и демократија. Исто така, сакам да им се заблагодарам на сите членови и симпатизери на Социјалдемократскиот сојуз, но и на сите граѓани кои на денот на изборите го поддржаа СДСМ, го заокружија бројот 10 и со тоа се изјаснија дека сакаат подобра иднина за себе и за Република Македонија. Почитувани, и покрај сите притисоци и уцени кои ВМРО-ДПМНЕ ги спроведуваше во текот на целата изборна кампања и уште повеќе на денот на изборите, врз администрацијата, врз корисниците на социјална помош, врз жителите на Турското маало и населените места, граѓаните не дозволија да бидат изманипулирани од агресивната кампања на ВМРО-ДПМНЕ. Граѓаните гласаа за слобода и демократија. Со освоени 18.025 гласови во корист на коалицијата предводена од СДСМ, наспрема 15.869 за коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ, гласачите на општина Струмица јасно докажаа дека победата на СДСМ не е случајна и никогаш не може да биде случајна. Граѓаните на овие избори докажаа дека не им веруваат на реформите. За жал, голем дел од оние што гласаа за ВМРО-ДПМНЕ го сторија тоа од страв и под притисок. Почитувани, овие парламентарни избори се доказ дека граѓаните на општина Струмица сакаат подобра иднина. Сакаат иднина без притисоци, сакаат иднина без уцени, сакаат иднина без црни сценарија, сакаат судство без закани и влијание од извршната власт, иднина без злоупотреба на државните институции и полицијата врз граѓаните кои не се истомисленици со ВМРО-ДПМНЕ. На крајот, сакам да го повторам она што во неколку наврати го кажав за време на кампањата, а на 5 јуни се покажа. Струмица беше, е и ќе остане моќен бастион на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Благодарам.